Иако строго забранет е влез со возила, особено паркирање на плошта од Гоце Делчев во Струмица, сепак несовесни возачи не ја почитуваат одлуката, па многу често слика и паркирање на возилата на плоштадот. Така беше и вчера, кога нашиот објектив регистрираше паркирани возила на самиот влез на плоштадот и рече си е невозможен пристап на лица со инвалидитет, како и детски колички. Од општината потврдуваат дека иако постојат знаци за забрането паркирање на плоштадот, принудени биле да поставуваат дополнително ступчиња со цел физичка забрана. Општина Струмица со одлука на СОД има регулирано сите тие периоди кои се во околу пешачката зона, односно плоштад Гоце Делчев подолж Благо Јанков Мучето улица, е регулирана со вертикален сообраќајен знак забрана за сообраќај во обете насоки. Тој има црвена основа и бела средина, на сообраќајниот знак. Тоа значува дека е забрана и да не постојат физички препреки, дека е забранат сообраќајот долу со улицата Благо Јанков Мучето, започнувајќи од крстосница со улица Сандо Масев, па се до градски парк Струмица и во рамките на градски парк Струмица. Полициските службеници без налог на општинската администрација со закон имаат право да ги санкционираат непрописно паркираните возила. Полицијата има ингеренции со закон за безбедност патниот сообраќај, кај што по ново членови од законот може слободно да казвам сите несовесни граѓани, јас апелирам, не е целта ниту општината, ниту полицијата да казваме. Треба да имаме совест. Се работи за безбедност, се работи за функционирање на сите нас. Ние сме свесни дека тежнееме кон европски принципи, но би треба да сме совесни, да не чекаме да наказнуваат, да не ги паркираме возилата на непрописни локации. Градот колку толку има возведени одредени јавни паркинзи, кои не се ни толку скапи, за да се искористат тие капацитети, а не да ги паркираме возилата каде ќе стигнеме. Во општина Струмица постојат 11 зони со паркинг места. Во најава е отворање на дополнителни кои ќе го зголемат местото за паркирање во градот.